Гледам лица раздвижени, во чекор со времето да се стаса на како ја нарекуваат најлудата ноќ. Во мојата потрага денеска ги барам оние кои во трката со времето знаат да подзастанат и да подадат рака. Кои се тие? И денеска, на последниот ден од годината, многумина едноставно ќе поминат покрај оние кои со испружени дланки молат за милостина. Малкумина пак на пружената рака ќе одговорат со хуманост. Мој таргет во потрагата денеска се токму тие. Знам дека веќе извесно време една неформална група на млади луѓе еднаш неделно приготвува храна за најзагрозената категорија граѓани. Мој предизвик беше да ги запознам. Обично петок попладне само иницијативно се активираат во подготвувањето на храната, која треба да им ја поделат на оние на кои им е најнеопходна. Решив да им се придружам и да дознаам нешто за нивната идеја. Здраво, кажи ми. Здраво. Како иде? Супер, еве при крај сме веќе со пилешкото. Доста оброци се спакувани. Колку оброци треба да спакувате? Па денес околу 100. Околу 100. Имате веќе одредено на луѓе на кои што како ќе го поделите ова веќе однапред ли? Утрешниот ден ми е резервиран за повеќе, тоест утрешното предходне, околу 12:30 се собираме кај мајката Веса. И овие оброци се спакувани, ќе треба да се поделат на специјално загрузени. Кажи ми што обично спремате? Генерално спремаме храна во зависност од намирниците што ни се во моментот достапни. Еве конкретно денес на пример се сготвивме пилешко, нели сега го привршуваме со оривче ќе тоа заедно, со прилог салата и имаме исто така ќофлиња, само што ги завршивме спремни за пакување со лека и исто така салата. Од каде доаѓате до намирниците? Како иде целата процедура? Генерално намирниците се од донации. Значи имаме едно правило да не примаме средства, значи во парични. Него кој има, како има или? Него да. Кој има желба и кој сака, тоа е начинот. Значи сам имаме повеќе. Може било кој да донира храна, така? Било кој, да. Нема врска да ја приготви, вие ја приготви. Нема врска да ја приготви, да, меѓутоа може и да се ја приготви па да дојде утре со нас. Има ли луѓе кои што се желни да донираат? Има. Значи немате проблем да се Се повеќе луѓе се вклучуваат и се повеќе луѓе сакаат да донираат. Добро, јас ќе те оставам да продолжиш да ги видам и другите, може? Фала ти. Тука внатре се подготвува останатиот дел од храната. Тоа, да кажи ми, од каде е целата ова идеја? Првично кога една другарка напиша на Твитер дека кога готвиме ги ставаме сликите на интернет, а не ги споделуваме на интернет. Идејата почна од тоа, зашто да фотографираме и да постираме кога може да готвиме и да може да дадеме на некој што нема. И првите неколку пати се готвеше по дома, постепено почнавме да се здружуваме на Facebook, направивме група и после 2,5 години веќе сме и... Добро, имате време да го работите тоа? Ова си е на волонтерска база и го правиме секој петок после работа, значи после 17 часот. Кога се празници или кога е неработен ден, се случува да дојдеме и порано, да сготвиме порано и храната што ќе се спакува да ја пренесеме до Томи Весна од вистински дела на љубезност, а тие во сабота во 12:30 ја носат. Надвор ми рекла дека расте интересот и за донации, расте веројатно.
А интересот на луѓе кои што се приклучуваат на иницијативата? Исто е. Значи колку што имаме донации од луѓе или од ресторани, исто и луѓе доаѓаат и од фирмите на пример, доаѓаат и помагаат за да сготват. Од различни фирми на пример, одреден ден во неделата се договараме и тие во петок доаѓаат и наместо да бидат на работа, дојдат сготват тук. Кажи ми, мене ме интересира еден друг момент. Важно ли ви за кого правите храна? На кого ја на кого му ја делите храната? Таму тие луѓе што доаѓаат се од, мислам дека од сите националности. Голем број од нив се и луѓе кои што апсолутно немаат никаков пристап до храна, чепкаат по контейнери, значи се социјално загрозени или бездомници, значи без никаков оброк во текот на денот. И никогаш мислам дека не станувало збор за тоа да проверуваме кој доаѓа и слично, иако не било на неколку пати на пример посочено дека е добро да пишуваме на кутиите каков тип месо се дава, затоа заради верски причини. Тоа не е проблем зашто ние генерално купуваме пилешко или купуваме јунешко за пример за кога правиме мусака или леќа со кофтиња и слично, така да мислам дека немаме тука никаква. Што имате денес? Што има овде? Се вари леќа. Која што ќе комбинираме после со, ќе комбинираме со кофтиња. Тоа се утре ќе биде, така? Да. Тие знаат утре да дојдат? Да, ги информираме преку Тони и Весна, затоа што Тони и Весна први носеле сандвичи, чај, сок и јогурт пред нас, а ние кога го почнавме ова на Твитер, се приклучивме со нив затоа што како организација која што е само иницијативна немаме право да одиме и да носиме храна. Колку луѓе сте целиот тим? Да речеме едно 30-40 луѓе цело време циркулираме. Бевме 10-15, сега мислам дека сме многу повеќе, имаме и дури млади деца што сакаат да доаѓаат. А инаку често ни доаѓа и Чичко Ванчо кој што е бездомник, ама со него си комуницираме, доаѓа тука и му даваме веднаш топло нешто леќа или што имаме. Така. И сето ова подготвено треба да се спакува за да биде достоинствено распределено. Леќа, ќофте и салата? Да. Тоа е комплетен оброк. Комплетен оброк? Да. Оди имаме пилешко, ориз. Пилешко, да, и салата. Салатата горе-долу секогаш е обој фазон, значи морков, зелка, цвекло. Дополнително кога имаме турше или нешто од луѓе што донираат, тоа комбинираме, а таму на лице место кога ги носиме оброците, им се става плюс лепче, плюс овоши и ако има благо. Значи нешто пакуваме. Тешко ли е да се сготви за 200 луѓе храна? Не, ако ме прашаш мене не е, само што треба да има овој простор и да има институционално негде кај што ние. А овој простор каков чиф е? Ова е црква, гласност и којната ни оставаат луѓето на наша волја и доверба. И ние си доаѓаме, отклучуваме, готвиме, средуваме. Настравувате ли од моментот дека ова може да добие големи димензии, па да не може да постигнете на барање да треба да правите 1000-2000 оброци, па? Јас мислам дека ова треба да се намали, односно да нема потреба да готвиме ние за толку бездомници, туку тие бездомници социјално загрозени некако да се реинтегрираат во општеството. Ме радува тоа што туде сте сите млади, мислам некако. Обично не, ама обично нели во народни кујни или луѓе кои што се занимаваат со тие работи, ќе видите луѓе кои што се тетки кои што заминале во пензија, па сакаат да сакаме да го смениме тоа затоа што ние како млада генерација која што живее во Македонија и ги гледа работите, ги гледа ситуациите кои што да речеме се проблематични. Барам јас лично мислам дека е во ред да направиме нешто. Ова 2,5 години функционира, меѓутоа сега овој период доби силен, да речам, одек во јавноста и се интересираат луѓето како може да помогнат. Нас ни треба само добар систем. Рома, имате време се денеска е петок, веројатно голем дел од вас младите ќе сакате да излезете. Поентата, да речам, секој активизам, секоја промена си бара време и влог, мислам, тоа исто како кога сакате нешто многу да направите. Ма не е се до времето, ја мислам дека е до желбата да се веројатно. Да, и затоа што кажам, ова е пред се на луѓето име поврзување, затоа што сите сакаме да јадеме, сите готвиме, не сакаме да фрламе и речетни оброк практично значи да пренесеш храна на некој друг, да не ја фрлаш, туку да ја дадеш. Место фотографија. Место фотографија, да. Чичко Ванчо е човек кој што доаѓа секој петок овде? Да, ние му кажуваме кога готвиме дека тука ќе бидеме до одредено време и да помине за да си земе топол оброк. Како се снаоѓаш со храна освен овде на друго место како? Па преку медиумите дознав за црквата Свети Спас во Драчево. Веќе
Трет месец одам таму. Попот Оливер ми се јавил по телефон кога да ја доодам. Со членовите на иницијативата Ретвит ни оброк ќе се најдам утре на закажаното место каде ќе се соберат лицата кои молат за парче леп. Во меѓувреме, сакав да дознам колкумина други вака самоиницијативно знаат да споделат дел од себе за да им помогнат на оние на кои им е најпотребно, без при тоа да гледаат кому му помагаат. Апсолутно не, па сме помогнале на многу други заедници, апсолутно тоа не сме го ни потенцирале. Не сме ни приметила всушност. Па еве кога беше Стајковци, ние делевме и во делот секаде, значи секаде каде што беше неопходна помош. Во ова кафуле во Дебар Мало најмалку што може да се добие топол напиток. Тука се одвива една поголема приказна, заснована на искрен граѓански индивидуализам. За бездомниците, ако правиме муавет, секогаш било отворено, дури имавме и акција прошлата година која се згрижува кога беа минусни температури. Бездомници, имаше акција да се дадат и луѓе бездомници, им дававме чај. А стриктно за овие божични празници е еден од нашата екипа Грицко, да го спомнам, ќе правиме пакетчиња и ќе даваме на прво ќе даваме на малолетниве дечиња, ќе правиме пакетчиња, ќе се одвоиме средства, чоколади ќе купиме, нешто ќе ставиме и ракавички, капчиња. Имаме смислено за божикниви новогодишните. Обично бадникот ние со години и од стариот кафич практикуваме, значи топли напитоци за сите, храна, кој да дојде, не е битно дали се познаваме или не. Ние како кафуле имаме некој скромен, да речем скромен буџет што одвојуваме од секоја сметка по 2 денари. И на крајот од месецот што се собира, нели, таа сума некоја се купува повторно за некои семејства, за божичниве за некои семејства што се загрозени. Поентата е да се поттикнеме самите себе си, значи ние по капислата на по инерцијата на нештото се случи да помогнеме на една работа, ни се нафрли друга и веќе насмевката на луѓето не можете да ја вратите. Знаете, кога ќе побара некој и сега ги користиме контактите на луѓето, правиме муавет сега за обични намирници, не средства за пари, намирници и облека. Ја зиеме од нешто има, да речеме, повеќе и да даваме на тој што нема. Веќе ги знаеме луѓето по социјалните мрежи и си побаруваат. Насмевката не можеш да им ја вратиш. И сега ние живееме, тоа е дел од нас. Тука ги ставаме у Кафулево, имаме магазин, ги посредуваме, си се шири екипата, не сме само ние двајца. И самите тие што ќе ни донесат, ќе ни помогнат, ќе прашат што треба. Сакавме да ја подигнеме свеста на општо на сите луѓе дека е зимно време, дека има многу луѓе што одат со обично шушкавце или деца многу. И да ги поттикнеме луѓето сите што имаат дома нешто повеќе, а сите имаме, полнени се гардероберите, што е, значи, вишок да се донесе за да се згрее некое друго семејство, дали е дете, дали е возрасен, дали е градежник што работи на минус 20 или некој што оди во 6 часот бајле на работа. Нивниот избор е да помогнат, без разлика на реакциите. И затоа тие денеска се на истата страна, на нашата страна. Има позитивна енергија и не прифаќаат, значи да не идеме со негативно, не прифаќаат. Нормално има, викаат дека треба да го смениме. Не сум јас негативна, реална сум, да, има многу луѓе, значи имам и блиски луѓе што знаат да ми се свртат, зборувам со некого на телефон, еве за нешто помош, се договараме и знаат да ми се свртат и да ми речат добро да ти ли ќе го смениш светот се. А има и што ти велат, браво. Па добро, браво. И што ти донираат. Да, мислам секоја чест на тие што донираат. Во мојата потрага по вакви граѓански иницијативи, растеретени од предрасуди, дознав за една девојка од Тетово. Таа на свој начин знае да помогне. Во случајов не станува збор за храна, туку едноставно помош која треба да ја зајакне самодовербата на луѓето од социјално загрозените категории. Тоа беше нешто случајно и движејќи по пут
и беше многу врнежлив во времето и таја беше нормално на семафор како што седат и тие и ми пружеше за да ја давам нормално и ја кога го видов дека каква беше на таа состојба и одма ја прашав дали сакаш да се средиш и ти да бидеш некогаш убава. Вика нормално дека сакам, ама не ми е тоа никогаш понудено, знаеш. И ја свртев колата, застанав на страна, ја зедов, ја прашав и се кажав која сум. Прво не сакаше, зашто не веруваше дека може некој нешто да и направи убаво на неја, знаеш. И кажуваше дека имаше некогаш и лоши работи и тоа све. Јас средев, јас земов у кола. За неја беше нешто возбудливо многу, што ќе ми правиш, нешто така. И ја носев од почеток све. Од далишта и купив, го донесов овде. Ја средив се комплет. Навистина импресивно. Цела беше мокра на дожд. Многу. И ја викам дека не треба секогаш да имаш работа со да е VIP или нешто, само тие што имат да доаѓа да се средуваат. Може и некогаш и она сака да биде некоја убава што ја гледа некогаш на слика на телевизија или нешто. Вака. Вика ја у живот мој не сум бил на фризер никогаш. Прв пат она влегуваше нешто вакво. И само седеше, чутеше. Кај нас треба да биде нешто преди потоа, да се гледа како ќе може и она да види некогаш што е убаво да изгледаш. Барем малку на низиниот живот, неколку сати да го доживеат тоа што не можат никогаш да ја доживеат. Сакам за тоа да видат луѓето дека треба да ја помогнеме и на нив некогаш. За мене тоа е нешто најпоследно што може да биде, за да видим по верата, по бојата или по... За мене никогаш не ми било битно дали е некоја што има многу или да е некоја што е како питачка да видам девојка. Никогаш не ми игра улога тоа, ни нација, ни ништо. Сузана тоа го направила многу пати, секогаш кога некој ќе посака помош. И затоа таа денеска е мојот избор. Во мојата денешна потрага сакав да дознам каде и како овие граѓани ќе ја дочекаат новата година. Што за нив значи тој ден? Си помислив дека можеби во пунктот за бездомници оваа вечер ќе биде поразлична од секојдневието на овие луѓе. Пунктот за бездомници е отворен нели конкретно и на 31-ви. Интересно е веќе години наназад на самата новогодишна ног бездомниците освен што се згрижени во еден топол простор кој што го заслужуваат да го имаат, им се дели топол оброк и топли напитоци, едноставно и со самите дежурни лица кои што се во тој простор прават една убава нели новогодишна атмосфера. Можам да го напоменам и моментот кој што го означуваме за Бадниковата вечер, каде што веќе традиционално со години наназад се дели паричката. Веќе години наназад они вон пунктот се дружат на наречам Скопските улици, така да не гледаат, нема никаква разлика кој од каде што е, дали од образовна надградба, понизок, повисок, национална припадност, религиозна припадност, така да верувајте ми дека и тука и надвор они се како едно големо семејство. Тоа е едно многу прекрасно чувство, и јас тоа го работам со љубов. Значи, стварно си сакам работата, што на еден начин ми дозволува, ми овозможува да помагам. Значи, сакам да помагам, тоа е многу убаво чувство од моја страна. Што и во недоглед, додека сум тука, дај Боже еден ден да се сретам, нели тоа не е желба на сите бездомници, да имаме барем едно катче така за живење. Тоа е наша желба. Мене мајка ми како ми почина, па мене ми искочи така ситуација, живеев од една пензија и сега немам за една екзистенција, ма треба повеќе да се грижи државата, мислам за ова за мене, за вработување. Задоволство ми е кога работам, значи, работам со љубов. Ние сме сите, мислам како да кажам, пред Господ сме и сите исти, ама кој како гледа својата гледна точка, разбираш? Мене воопшто не ми пречи, без разлика како ме човекот, јас комуницирам со сите, барем од моја гледна точка е све окей.
Значи супер е, со сите комуницираме, се дружиме, имаме тука нормално ни даваат кога сме тука топли напитоци, јадење, значи имаме доволно. Сите овие луѓе секоја сабота знаат дека околу Пладне, овде, ќе пристигне екипата на Ред Витни оброк. Но покрај нив, тука ќе има уште неколку други иницијативи кои ќе поделат исто така дел од својата хуманост. Во сабота сега ќе земе дека на другите денови. Кој или просим. Има ли хумани луѓе? Како нема? Зависи на кого ќе налеташ. Има некој знае 1000 5000. И не има некој ќе псува. Па ги спакуваме овие ли? Го направивме сир од куќа. Пред 10-15 години бек земала бинго. И то сакам он да го дозне што ми направи. И на кај не истера. А дај некој од големите он. Идам кај него, он ме брка. Да. Много лесно се прави. И од ова направи? Аха. Па кога не работи човек, кога морам до моја фамилија, имам 2 деца, жена, унуче имам дома. Никој не е на работа. Морам да однесете нешто. Да, морам нешто да однесам. Четврта година безбедност дели храна тука пред КЦРС. Од 2013 година, од септември 2014 година ни се придружува група на млади луѓе кои што сакаат да готват групно Ред Витни оброк. Така. И од април 2014 наваму, они во петоците се собираат и готват храна. Освен таа храна, се носи храна и од граѓаните, од компании, од фирми, од ресторани, кои што донираат храна и се комплетира количина. Колку денеска оброци поделите? Денеска има околу 200 оброци. Почнавме пред 4 години, почнавме со 70 делења на оброци, значи 70 луѓе имавме овде. Од пред 2,5 години, 3, бројката порасна на 200. И од тогаш наваму се движи од 170 до 230. Со секој нареден настан или афирмирање на, ако може да се каже афирмирање на ова што се работи, се поголем број на граѓани кои што сакаат да донираат. Вклучително и ресторани, компании, индивидуалци, значи кои што сакаат да дадат допринос во се. Јас сум една од најстарите волонтерки, една баба, која што е многу активна, дома седи и работи. Многу сакам да дарувам, кога ги видов првпат љубезност на телевизија и јас одма им се приклучив. Седам дома и собирам и дарувам. Се што треба, највише се сум горда што дарувам во болницата Бардовци, пошто они се многу загрозени, никој не води сметка за нив. Немаат пиджами, немаат спавачи, немаат душеци, немаат облека. Националност не гледам, само сакам да биде тој среќен и јас сум тогаш уште посреќна. Еден ден, кога носев роба со еден господин, и иде една жена од болните со спаваче која што сум ја подарила. Кога ја видов јас неа, мене срцето ми беше полно. Значи, она среќна облекла нова спаваче. А иначе не гледам на националност, само човек и не човек, и сакам да помагам на оној што стварно треба да му се помогне. Тоа ми е многу голема желба. Која би имала многу, ја мислам дека само би дарувала. И вие може да бидете на истата страна, на страната на позитивните вредности. Не брзете, и онака времето нема да го стасате. Зачувајте ја добрината во себе. Се гледаме следната година.